Здравиот човек има многу желби, а болниот само една. Вистина е дека здравието е наше богатство. Тогаш вложениот труда не следите е на вистина паметна инвестиција. Природата не вика да ни даде здравје. Земете здравје од природата. Во оваа емисија ќе се трудиме со нашите совети, кои се богатство на природата, на многу едноставни и интересни начини да го сочуваме нашето здравје или вратиме, или да го одржиме во здрава кондиција и во иднина. Добре дојдовте во светот на здравата храна, здравите мисли и здравото тело. Црвениот кантарион, кој уште се нарекува и жолчка на планетата, или билка која чини 1000 златници, за жал е загрозен вид. Домат или црвен патлиџан представува градинарско растение кој има мешана позиција помеѓу овошје и зеленчук. На нашиве простори нема кој го нема пробано и нема кој едноставно не го обожува. Од него се прават секакви јадења, меѓу кои најпознат е кетчапот, кој е незаменлив во сите ресторани широм светот. Кои се здравствените придобивки од црвениот кантарион и доматот и колку се тие здрави корисни за нашиот организам, дознаваме во оваа емисија. Црвениот кантарион е едногодишно или двегодишно растение кое е високо 20 до 40 сантиметри, со исправено и слабо разгрането стебло, со ситни розови или бели цветови, собрани на врвот на билката. Црвениот кантарион расте на суви и влажни места, во шуми, ливади, пасишта и други места. За лек се собира надземниот дел кој има горчлив вкус, како и кај другите горчливи билки, има оперативно дејство за лекување на желудникот, цревата и жолчката. Го подобрува апетитот и функцијата на жолчката. Црниот дроб ја подобрува крвната слика и одбранбената моќ на организмот. Билкарите, народните лечители, како и нашите баби, ја знаат огромната полза што човек може да извлече од растението кантарион. Екстрактите од кантарионот наоѓаат широка примена во фармацијата и козметиката. Кантарионот е позната лековита билка која во народната медицина често се употребува при болести како треска, проблеми со црниот дроб и жолчката. Сепак најмногу истражено, а воедно и потврдено неговото антидепресивно дејство. Во Германија е вообичаено да се дава чај од кантарион на деца и деца во пубертет за полесно да ги поднесуваат хормоналните промени, а се употребува и за облажување на ПМС симптомите. Кантарионот се бере во летниот период, додека цвета од средината на јуни до август. Се бере само горниот зелен дел, бидејќи во цветовите и во горните листови се наоѓаат најмногу активни состојки. Во листовите се наоѓаат мали маслени жлезди, кои кога ќе ги свртите кон сонцето се чини дека се полни со мали дупчиња. Расте на сончеви предели и во сенка. Влегува во состав на горчливи чаеви наменети за дигестивниот тракт, за отворење апетит, против пречки при варењето на храната, гасови и надуеност. Ова дејство се должи на горчливите хетерозиди присутни во целото растение, од кои најзастапен е генципикрозидот и на алкалоидите, меѓу кои главен е геницијанинот. Најголема концентрација на овие материи има во стеблото, помалку во цветовите, најмалку во лисјата. Во народната медицина се употребува како средство против слабокрвност, грозница и против висока температура. Вино со црвен кантарион за слаб желудник, слаб апетит, доење на стомак, печење во желудник, отечена слезина, почеток на жолтица. Во 1,5 литар квалитетно бело вино се ставаат 60 грама црвен кантарион, 40 грама камилица и 40 грама ситно сечкана кора од портокал. Се остава да отстои 3 недели со секојдневно протресување. По 3 недели се прецедува и во виното се додава сок од 2 портокала. Од ова вино се пие по една ракиена чашка 20 на минути пред ручек и вечера. Мевлем со црвен кантарион за изгореници, рани и за масажа. Во тегла се ставаат 1 китка црвен кантарион, 1 китка бела ајдучка трева и 250 мл невен и се прелеваат со 1 литар чисто маслиново масло или ладно цедено сончогледово масло.
Теглата добро се затвора и се остава да отстои на топло место 40 дена. По 40 дена се председува, херметички се затвора и мевлемот е целосно подготвен за употреба. Тинктура против хеликобактер, гастритис и други стомачни проблеми. Во 1 литар јака домашна ракија се ставаат 10 грама црвен кантарион, 10 грама жолт кантарион, 10 грама ајдучка трева, 15 грама корен од линцура и 20 грама петровец. Се остава да отстои добро затворено на собна температура 8 дена. По 8 дена се председува и од оваа тинктура се пијат по 10 до 15 мл 3 пати на ден. Терапијата трае најмалку 21 ден. Хепатомикс противоспаление на жолчката, песок и камен во жолчката, замастување и проблеми со црниот дроб. Се прави мешавина од 10 грама црвен кантарион, 10 грама жолт кантарион, 10 грама ајдучка трева и 5 грама петровец, 5 грама коприва и 5 грама ива трева и 5 грама руса трева. Целата мешавина се прелева со 2 литри врела зовриена вода и се остава да отстои во поклопен сад 2 часа. По 2 часа се председува и се пие целото количество во текот на денот. Терапијата трае најмалку 21 ден. Чај со црвен кантарион за намалување на болките во дебелото црево. 1 кафена лажичка црвен кантарион се прелева со 500 мл ладна вода. Се остава да отстои во текот на ноќта, а наутро се председува и се загрева. Од овој чај се пијат по 250 мл 2 пати на ден, 30 до 60 минути пред оброк. Народен лек со црвен кантарион против диабетес. Во 700 мл врела зовриена вода се ставаат 5 грама црвен кантарион и 5 грама пелин. Се остава да отстои 7 до 8 минути, а потоа се председува. Од овој чај се пие целото количество во текот на денот, голтка по голтка. Напролет се јадат стебленца од глуварче како салата, обично се јадат по 10 стебленца на ден. Како да подготвите чај од маточина и црвен кантарион за хипертироидеја? Подготовка. Во мешавина од чај од маточина и црвен кантарион се става смеса од 100 грама мед, 20 грама полен, 1 грам матичен млеч, се промешува убаво со дрвено или пластично лажиче. Наутро од подготвената смеса ставете во мешавината од чајот. Помага при хипертироидеја и срцебиење. Домотот е вкусен и лековит зеленчук. Луѓето кои редовно користат домати во својата исхрана имаат помал ризик да заболат од кардиоваскуларни и малигни заболувања, но и од други хронични болести. Доматот содржи ликопен, а ликопенот е докажан антиоксидант кој помага во отстранувањето на слободните радикали од организмот. Поради тоа, доматите играат клучна улога во превенцијата и лекувањето на многу сериозни заболувања. Истражувачите и научно ја потврдиле заштитната улога на ликопенот во настанувањето на ракот на простатата, како и во намалувањето на ризикот од рак на желудникот, на дојката и на кожата. Мажите кои консумираат 10 домати неделно имаат 45% помали шанси да заболат од рак на простатата. Освен тоа, доматот ја подобрува работата на цревата и на кардиоваскуларниот систем, помага при диабетис, ја превенира слабокрвноста, го зајакнува имунитетот. Парчиња од свеж домат може да се користат и како облуги за лекување на мозолчиња на кожата и некои кожни заболувања. Доматот е едно од оние прекрасни растенија што го привлече вниманието на милиони љубители на зеленчук во светот, поради неговите неверојатни заштитни својства. Интересно, доматот има многу повеќе благопријатни ефекти за здравјето отколку јаболкото. Во моментов на секаде низ светот се произведуваат голем број различни сорти, кои варираат според големината и формата, а може да бидат органски, хибридни или генетски модифицирани. Најголем дел од сортите раѓаат црвен плод, но постојат и такви кои даваат жолти, портокалови, розови, виолетови, зелени или бели плодови.
Нехибридните домати стануваат се популарни, особено кај одгледувачите на органска храна, со оглед на тоа што даваат поприродни и повкусни плодови. Доматите во денешно време се одгледуваат во целиот свет како дел од основните видови зеленчук заедно со компирите и кромидот. Кои се здравствените придобивки од доматите? Доматите имаат ниска калорична вредност и мал процент на масти, но се богат извор на растителни влакна, витамини и минерали. Нутриционистите ги препорачуваат за контрола на холестеролот и во програмите за намалување на телесната тежина. Откриено е дека антиоксидансите кои ги има во доматите заштитуваат од повеќе видови рак, вклучително рак на дебелото црево, рак на простатата, рак на градите, на белите дробови, рак на панкреасот и рак на матката. Фитохемикалиите содржани во доматите, како што се ликопенот и каротиноидите, може да ги заштитат клетките и другите структури во телото од кислородните слободни радикали. Црвените видови домати се особено богати со најмоćниот флавоноиден антиоксиданс ликопен. Научните истражувања покажаа дека ликопенот ја заштитува кожата од оштетување од ултравиолетовите зраци, но обезбедува и заштита од рак на простатата. Зеаксантинот, уште едно флавоноидно соединение, помага при заштита на очите од болести предизвикани од старост, кај постарите луѓе преку филтрација на штетните ултравиолетови зраци. Овој зеленчук содржи солидни количини витамин А и флавоноидни антиоксиданси, како што се алфа и бета каротините, ксантин и лутеин. Овие соединенија имаат докажани антиоксидански својства и се клучни за добриот вид. Витаминот А исто така е потребен за одржување на здравјето на слозокожата и кожата. Конзумирањето на природен зеленчук и овошје богати со флавоноиди помага во заштитата од рак на белите дробови и рак на усната празнина. Дополнително доматите се добар извор на антиоксидансот витамин С. Обезбедува 21% од дневно препорачаните потреби во 100 грама. Консумирањето храна богата со витамин С му помага на телото да развие отпорност од инфективни агенси и да ги собере штетните слободни радикали. Свежите домати се многу богати со калиум. Калиумот е важна состојка од клеточните и телесните течности, со што помага во контролата на ритмот на срцето и одржувањето на стабилниот крвен притисок. Доматите се добар извор на фолати, железо, калциум, манган и други минерали. Како е најдобро да го складирате доматот? Свежите зрели домати имаат атрактивна сјајна црвена боја и богат вкус. Во продавниците избегнувајте ги оние домати што имаат набори, места на кои што бојата избледена и засеци или напукнатини на лушпата. Штом ќе дојдете дома, ставете ги на собна температура на студено и темно место. Презряните домати може да се складираат во фрижидер. Јадете ги додека се свежи, за да го извлечете максимумот од витамините и антиоксидансите. Недозряните домати се користат за правење чутни во индиската кујна. Како доматот се употребува во кујната? Кај доматите често може да се најдат паразити. Хибридните видови се подложени на прскање со инсектициди. Отамо добро измијте ги во вода, за да ги отстраните правта, земјата и евентуалните остатоци од инсектициди. Доматите обично се сецкаат на мали коцки, откако ќе се острани рачката и горниот крај. Еве неколку совети за приготвување. Доматите се користат во огромен број рецепти, особено во медитеранската кујна, италијанската, источноевропската кујна и кујните во Југоисточна Азија. Живите домати имаат прилично киселкаст вкус, но кога ќе се измешаат со други состојки при готвење, се добива прекрасен и богат вкус. Исечениот жив домат се користи за приготвување салати. Сокот од свежи домати и супите од домати стануваат популарни пијалаци низ целиот свет. Органските видови содржат 3 пати повеќе ликопин од неорганските. Понекогаш може да дојде до алергиска реакција со симптоми како иритација на кожа, чешење на очите, растечен нос, гастроинтестинални нарушувања како болка во стомакот, повраќање и диареја. Сок од домати целер за регулирање на крвниот притисок. Се прави мешавина од 150 мл сок од домати и 450 мл сок од целер. Од добиениот сок се пие целото количество, наутро на празен стомак. Секоја голтка треба да се држи 10 до 12 секунди под јазикот, а потоа се голта. Терапијата трае 6 недели.
Сок за намалување на простатата. Секое утро на гладно да се пие 200 мл домашен сок од домати. Напоредно со тоа треба да се јадат јаткасти плодови, интегрални жита, семки од тиква и 3 пати во неделата да се консумира свеж карфиол. Мажите треба барем еднаш неделно да јадат соја. Домотот е едногодишна зелјаста билка со висина нешто повеќе од 1 метар, разгранета обрасната со влакна и леплива. Стеблата и листовите се зелени, а цветот е со жолта боја. Плодот е различен по големина и кога е зрел има црвена боја. Домотот се одгледува во дворови, бавчи и плантажи. Освен што секојдневно се употребува во исхраната, домотот се употребува и како средство за лекување. Се препорачува да се употребува свеж додека го има. Помага за симнување на високиот крвен притисок, ја регулира циркулацијата на крвта, ја подобрува работата на срцето и бубрезите, ги ублажува реуматските болки, може да се каже дека домотот го освежува и му дава сила на целиот организам. Измечен домат со малку масло како каша. Облога се става против чешење на надразната кожа. Свеж домат се става на гнојни рани, ако се посипе шеќер, отвора излекува гнојни чиреви. Исецкан зрел домат, макдонос и лук се пржат на тиво коган околу 20 на минути. Помага за симнување на високиот крвен притисок. За алергија предизвикана од сонце, доматот се сече на половина и со пресечена страна се премачкуваат настанатите промени. Рецепт за отстранување на темните кругови околу очите. Темните кругови околу очите се секојдневен проблем за голем дел од жените. Меѓутоа, за среќа, дори веќе да се појавиле во денешно време, можете успешно да се преборите со нив и лесно да ги отстраните. Комбинирајте сок од домат и лимон со малку пченкарно нишесте за да се добие густина. Нанесете од смесата врз кожата под очите и оставете да делува 15 на минути. Може и да не ставите нишесте, туку да ја нанесете смесата со помош на тампон натопен во неа. Внимание! Купувајте домати од проверен производител. Прсканите домати кои се третирани со пестициди се повеќе штетни отколку корисни. Останете во добро здравје и грижете се за себе и земајте го најдоброто што ви го нуди природата.